Активистичка театарска група ги забавуваше патниците во градските автобуси во Белград со цел да ја подигне јавната свест за премостување на културните и етничките разлики во земјата. Актерите изведоа еврејски и ромски песни и танцови. По Втората светска војна еврејската и ромската популација во градот речиси беше искоренета од нацистите и нивните српски симпатизери. Се проценува дека денес околу 16.000 евреи живеат во Србија, а околу 100.000 Роми. Happy birthday to you. Фановите на индиската филмска легенда Дилип Кумар го прославија неговиот 93-ти роденден во родниот град на ѕвездата, кој сега се наоѓа во Пакистан. Организаторите на прославата во Пешавар соопштија дека главната цел на забавата по повод роденденот на Кумар е со цел да се искористи неговата поврзаност со двете земји за да се промовира мир. Индија и Пакистан се согласија да ги продолжат мировните разговори на високо ниво по 3 години пауза.